Од 1945-та па до денеска Албанците во Македонија заземале значајни политички позиции. Повеќе од седум децении биле рамо до рамо со политичарите на највисоките органи во земјава, без разлика на политичкото уредување. На списокот на делегати на првото заседание на АСНОМ, но и дел од президиумот, бил судијата од Дебар Кемал Аголи. По Ченто и Лазар Колишевски како најмоќни луѓе од тоа време, трет човек бил правникот Неџат Аголи, работел како судија во Албанија и Косово. Неговото име сепак ќе остане запаметено како втор потпретседател на президиумот на АСНОМ, прв министер за социјална политика во македонската влада по крајот на Втората светска војна и втор потпретседател на владата. Аголи денес има свој 5-метарски споменик во Метрополата, како дел од проектот Скопје 2014. Вакви и други уште позначени позиции во следниве децении имале и други политичари албанци. Највисоката имал докторот по медицински науки Вулнет Старова. Тој станал последниот претседател на Делегатското собрание на Социјалистичка Република Македонија. Ситуацијата не се променила и по референдумот за независност. Во првата експертска влада на Клјусев, еден од тројцата вице-премиери е и економистот Бекир Жута, кој своевремено бил и вице-гувернер на Народната банка. Жута ќе продолжи како вице-премиер и во владата од 92-а, која предводи Црвенковски. Во истата влада има уште тројца министри албанци од редовите на ПДП. Во составот на сите наредни влади, министерските места што ги добиваат албанците се зголемувале, но и значајноста на ресорите. Албанските партии секогаш имале вице-премиер и едно до две позначени министерски места, но ваквите функции речиси никогаш не предизвикувале контраверзи. Најмногу контраверзи имаше околу позицијата министер за одбрана, кога при реконструкцијата на владата во 2013-та, челното место во ова министерство го доби Талат Џафери, познат како командант Форина. Прашината што ја дигна тогаш, не баре сѐ уште ја заматува политичката сцена во земјава. Токму Џафери е кандидат за претседател на идното македонско собрание, функција што никогаш не ја извршувал албански политичар во современата политичка историја на земјава.